Tačno ke ja sakam, postaja svoja, Skopje kaže mi. Делегација од амбасадата на Австрија во Скопје и Австриската агенција за образование и интернационализација го посети средното училиште Лазар Танев во Скопје со цел продлабочување на билатералната соработка и поддршка на развојот на стручното образование во земјава. Во состав на делегацијата беа заменик шефот на мисијата Матијас Хуменбергер, раководителката на оддел Елизабета Аугустин, како и директорот на училиштето и наставниот кадар, при што беа разменети мислења и искуства за тековната состојба и идните можности за соработка. Фокусот на разговорите беше ставен на унапредување на стручното образование, особено во областа на туризмот и угостителството како клучни сектори за економски развој. Дополнително се дискутирало и за предизвиците со кои се соочува образовниот систем, како што се модернизацијата на наставните програми, практичната обука на учениците и усогласувањето со европските стандарди. Од амбасадата на Австрија во Скопје и Австриската агенција за образование и интернационализација истакнаа дека преку континуирани иницијативи и проекти активно ја поддржуваат реформата и модернизацијата на образованието во Македонија со цел создавање поквалитетен и поконкурентен кадар на пазарот на труд. Во рамки на посетата, делегацијата ја разгледа и сладкарската работилница во училиштето, која е опремена со поддршка од австриската страна. Таму учениците имаат можност да ги демонстрираат своите практични вештини, подготвувајќи свежи сладки кои гостите ги дегустираа. Посетата беше оценета како значаен чекор кон понатамошно продлабочување на соработката меѓу двете земји, особено во делот на стручното образование, кое има клучна улога во подготовката на младите за пазарот на труд и развојот на економијата. Општина Центар започнува со доделување субвенции за купување велосипеди, велосипеди и дополнителна опрема како дел од мерките за поттикнување на здрави животни навики и унапредување на еколошката мобилност во градот. Градоначалникот Горан Герасимовски информира дека оваа иницијатива има за цел намалување на загадувањето на воздухот и сообраќајниот метеж, истакнувајќи дека велосипедот представува практично, економично и здраво средство за секојдневно движење низ урбаните средини. Според него, ваквите мерки директно придонесуваат за подобрување на физичкото и менталното здравје на граѓаните, како и создавање почиста и поодржлива животна средина. Согласно јавниот повик, општината ќе субвенционира 30% од вредноста за купување велосипед или велосипед, но не повеќе од 3000 динари. Дополнително предвидена е субвенција од 30% за купување дополнителна опрема со максимален износ до 1000 денари. Право на користење на субвенциите има секој полнолетен жител на општина Центар кој извршил купување од 21 март 2026 година наваму. Јавниот повик стартува на 29 април оваа година, ќе трае до исцрпување на предвидените средства. Најдоцна до 1 декември 2026 година, по принципот прв дојден, прв услужен. Барањата со комплетна документација граѓаните треба да ги достават во архивата на општината секој работен ден во периодот од 9 до 15 часот. Од општина Центар посочуваат дека оваа мерка е дел од пошироките напори за развој на одржлива мобилност и подобрување на квалитетот на живот на граѓаните. Инспекторите на град Скопје до сега изрекле околу 100 казни за граѓани кои фрлале комунален отпад во контејнерите по 22 часот, како и десетина казни за фирми и над 100 опомени. Мерката е воведена со одлука од ноември 2025 година, со која е забрането фрлање ѓубре во периодот од 22 до 6 часот наутро. Казната изнесува 50 евра, а според податоците на градските власти во буџетот досега се собрани над 2000 евра од наплатени глоби. Од град Скопје велат дека забраната значително ја подобрила хигиената во градот и влијаела на навиките на граѓаните. Инспекторатот најавува продолжување на засилените контроли со дежурства во 3 смени, проверки на критични локации, во плане и поставување на видеонадзор за подобра контрола на прекршувањата. Дополнително Советот на градот донесе одлука кафулињата, маркетите и другите деловни објекти да обезбедат посебни контејнери за отпад, со цел да се намали оптоварувањето на комуналните контејнери наменети за домаќинствата. Македонската машка кадетска ракометна репрезентација испиша историски успех, освојувајќи го златниот медал на светското училишно првенство во ракомет што се одржа во Скопје. Во финалниот надпревар младите ракометари на Македонија ја совладаа селекцијата на Израел со резултат 38 наспроти 32.
заслужено искачувајќи се на светскиот врв. Во преполната сала спортскиот центар Јане Сандански пред силна подршка од домашната публика избраниците на селекторот Горан Кузмановски одиграа зрел и сигурен натпревар. По издрмнетиот почеток, македонските ракометари брзо ја презедоа контролата, заминувајќи на полувреме со убедлива предност од 20-14. Во второто полувреме со цврста одбрана и ефикасни напади, тимот ја задржа разликата и не дозволи пресврт. Овој успех е резултат на макотрпна работа, дисциплина и посветеност на целиот тим, изјави селекторот Кузмановски по финалето. Македонија до шампионската титула стигна со максимален ефект, 6 победи од исто толку надпревари. Во групната фаза беа совладани Бугарија, Грузија, Република Српска и Саудиска Арабија, додека во полуфиналето убедливо беше поразена Србија. Овој триумф представува значаен успех за македонскиот спорт и потврда за талентот и потенцијалот на новата генерација ракометари. Дополнителна радост донесе и женската кадетска репрезентација, која на истиот турнир освои сребрен медал. Со овој успех македонскиот ракомет доби нови херои, а младите спортисти испратија јасна порака дека иднината на овој спорт е светла. Полицијата приведе 49 годишен скопјанец откако кај него биле пронајдени ноши и марихуана, информираат од Министерството за внатрешни работи. Според официјалните информации, на 28 април оваа година околу 20 часот на подрачјето на општина Аеродром во Скопје, полициски службеници од СВР Скопје го лишиле од слобода лицето АЕ, 49 години од Скопје. При извршен преглед кај него, како и при претрес во неговиот дом и други простории спроведен со судска наредба, биле пронајдени одземени ноши и марихуана. Од полицијата информираат дека по целосно документирање на случајот против лицето ќе биде поднесена соодветна пријава. Таму е Скопје, град кој љубав лише.